Извршителите сметаат дека незаслужено се подметнати под сета тежина на јавниот гнев, сметаат дека и како луѓе и како професионалци, сето тоа што во јавноста се изнесува, не го заслужуваат. Најчесто граѓаните имаат револт спрема другата страна, меѓутоа ние сме некаде во средина и тоа мораме да го решиме на најдобар можен начин. Извршители нас не ни треба, зашо се тие извршители? Ако има си една покана, две, ќе се разбереш у суд, кажи ти плата. Протестите и јавното незадоволство кон извршителите станаа се почести, но прашањето е кој го врие котелот, граѓаните или политиката? Да ви кажам искрено, има и израз на граѓанска иницијатива, ама според нас, според мене, има и израз на политички притисоци. Тоа не е политика, мислам. Тоа така некоја делегација, како да речем тоа, како не може да речем како некоја партија овие, така како некоја партија што ја водат таа работа. Таа работа, ако е за државата, не треба да пусти. Клучниот револт кон извршителите доаѓа од висините на сумите кои тие ги наплаќаат. Висината на додатоците многу често е неколкукратно повисока од основниот долг, што упатува на заклучок дека извршителските тарифници се енормно високи. Сметам дека е тарифникот на извршителите најнизок во однос на тарифниците на нотарите и адвокатите и сметам дека извршителите се доведени во ситуација скоро на неможност на работа. А они трпат и на крајот волкот е одерат. А нема потреба ни извршители, што ќе ни? Инаку, годишно од граѓани и фирми извршителите наплаќаат помеѓу 100 и 150 милиони евра.